Актуелниот освојувач на Купот Македонија, Штип Угода, продолжува со одлични настапи во домашното првенство. Во рамки на седмото коло од втората фаза на првата одбојкарска лига, Штипјани синоќа славеа на гостувањето кај актуелниот чемпион Струмица со 1:3 во сетови. Тимот предводен од тренерот Кристијан Ристевски уште еднаш покажа дека се наоѓа во одлична форма и дека сериозно атакува на двојната круна, откако претходно има и одлично европско деби. Штип Угода доминираше во првите два сета и со сигурна игра дојде до убедлива предност. Гостите првиот сет го добија со убедливи 12:25, а истото темпо го продолжи во вториот сет, кој го решија во своја корист со 13:25. Струмица се обиде да се врати во мечот и во третиот сет успеа да намали, откако со подобра игра и го доби сетот со 25:11. Сепак Штипјани брзо го врати ритмот и во четвртиот сет повторно доминира, освојувајќи го со убедливи 9:25 за конечни 1:3 во сетови. Во останатите натпревари од плејофот, Борец славеше против Сушево со 1:3 во сетови, додека пак Работнички со ист резултат го совлада Универзитет во Тетово. Интересно беше и во плејаут фазата, каде сите три натпревари се решаваа во четири сета. Весна Пробиште на домашен терен ја доби Јанта Волеј со 3:1 во сетови, а со ист резултат славеше Шкендија над Лирија. Единствена гостинска победа оствари Скопје, кој со 1:3 го совлада тимот на Македонија Џио.